Почитувани гледачи, добро вечер. Е, не повторно заедно во емисијата Арена, посветена на спортот. Јас знам дека има една многу поважна работа вечерва од оваа емисија. Тоа е настапот на македонската ракумена репрезентација на Светското првенство во Франција. Меѓутоа, оние кои што не се поклоници на ракометот, нека видат само резултати, нека се вратат на фреквенцијата на телевизија Сонце и ќе можете да чуете. Ќе разговараме за фудбалот повторно. Оние што често не гледаат знаат дека емисијата не е тако карактер за да брка актуелни работи, туку се пред се се сврнува на работи околу за зошто како околу спортот, значи за тие работи со цел да исправиме да некои работи кои што не се добри да пофалиме, да промовираме некој спорт, да промовираме некој млад спортист и така натаму. Се ближи природниот рок за фудбалери на секаде во светот, некаде може би е почнал, некаде не е, ке нас ја прикрејат на овој месец или следниот, не е битно. И токму заради тоа многу млади фудбалери, претежно млади фудбалери се надеваат дека својата фудбалска кариера ќе ја продолжат во странство. Затоа се потребни менаджери, пред се менаджери, нели, пред се нивни добри игри, па потоа менаджери. И за таа цел јас повикав човек кој што долги години се занимава со тоа, мој добар пријател иначе, човек кој што работи и со репрезентации и со најголемите клубови, не само во Македонија, туку и во странство, господинот Александар Јовков. Александар, добро вечер, добро дојде во емисијата и ти благодарам што напушти Ракумен за да ми гостуваш мене. Ти благодарам, Петар, што ме покани во оваа емисија и мислам дека ќе имаме баш убави работи, се кажеме вечерва и гледачиве да овој да слушнат за све што се случи во фудбалот и за менаџерството, овој што може да помогнеме некако агенти да слушнат. Дека не е така лесно секако што. Но, многу нормално дека не е така лесно. И како се тоа треба да се изменаджира и овој да се објасни колку што ни дозволува емисијата. Така, доколку вие сакате да кажете нешто да слушнете од мојот гостин, да комуницирате со нас и така натаму, слободно јавете се на телефоните, ќе бидат на вашите мали екрани. А јас како би го почнал овој разговор, ајде вака, ќе победиле Македонија денес со Египет. Па мислам дека ќе победиме. И да го решиме проблемот ако го пасуваме понатаму. Така е, да. Е, сега да се вратиме на нашата тема. Значи, менеджерството е една работа која што е, пред се би рекол, макотрпна и скапа. Треба да се... Точно така. Многу да се трча, да се вложува многу финансиски средства и така натаму, а од друга страна мора да се има сертификат од FIFA и UEFA. Значи, не може секој да работи во секој случај, па како е ти дојде на идеја да токму со оваа работа се занимаваш? Петар, тоа беше недега кога им напунив 30 години, кога видов веќе дека нели не можам да се продадам некаде за надвор, нека да настапам во македонската лига, тогаш немаше вакви финансиски средства како Варди, како Шкендија, значи ние фудбалерите примањата ни беа околу 2500 евра максимум. И одлучив сите тие мои контакти, бидејќи настапував во Грција, во Бугарија, еден период би кратко бев и во Хрватска, видеше тогаш мојот клуб каде што попиша Винкер Запрешич, спонзорот макротираше и сите ни играчи си отидовме од таму, потоа после 3-4 месеци го зема друг спонзор и го прекастиме тоа од Винкер Запрешич на Интер Запрешич. И така поштав да тоа што го имам овој спечелено нешто од фудбалот да го уложам во самиот мене, во фудбалерите и да почнам со ова работа, да. Најдов на така маце се залетов на почетокот, мислев дека е ова многу лесно, дека треба само играш, немаш да го понудиш и дека тоа, знаеш, дека готово ќе ти го земат. Меѓутоа, да, ми се поклопија коските, баш беше овој зимен прелазарок. Прв мој трансфер што го направив ми беше овој Јасмин Мецинович во Шири Тираспол од Скопје, каде што ја мислам дека јас сум медени агент што донел на Скопје пари, значи јас лично. Не зборам за од македонски клубови каде што нали ги давале фудбалерите, па земал 5000 евра за тренинг компензација, знаеш, според ФФМ правилата. Третиот од петиот, него јас бев лично.
не би сакал да зборам за сумата, таа сума беше супер, одлична за нив, каде што јас фактички помогнав на Скопје. И другиот фудбалер ми беше Владица Бродовски, каде што го продав во Чешка Брно. Овој и така направив овој ми се отвори патот да овозможам пус финански средства за да можам да се рачнам со мојата работа. Сега веќе нема проблем. Сега видете, секогаш има проблеми. Сега стекна име и да, да, секогаш стекнаш име, меѓутоа колку и да правиш пример пари од менаџерството, ти секогаш ги уложиш, затоа што на пример, секако се продал фудбалер, секој зема пазар во пример во Бугарија, во Србија си продал или во Романија. Секој ќе сакаш, знаеш, ние моци агентите сме уште, уште викаш, ајде уште тука сега. Паде сега ќе одиме во да можеме во Турција да пробиеме. Меѓутоа на секој пазар ние немаме играчи. Зашто? Први ние немаме пазар во Македонија тука. Немаш пазар зашто немаш вредност на фудбалерите. Така. Ние можеме да продадеме фудбалер во репрезентативци што настапуваат во репрезентацијата наша, бидејќи има некоја цена. И тие фудбалери што играат веќе се во неколку години во странство, ме разбирате? Тоаш има цена. Кој играч ќе да го понуди во Македонија, во Турција, во Германија, пример Италија? Не гледам. А веќе ги знаат. А веќе ги знаат тие фудбалери затоа што премногу има менаџери, премногу има скаути. Сега многу е лесно бидејќи имаат и системи, вајс скаути, инстант скаути, каде што ги гледаат самите фудбалери, дури некогаш не се потребни менеџерите. Да. Разбирате, некогаш дури сами контактираат. Директно се стапиш во контакт. Да, да, многу јасно. Затоа и FIFA и UEFA моци нас и не укина, дали не укина лиценците. Сега сме ние како интермедиери. И овој забранија нели овој тие фондации да се откупуваат фудбалери, тоа што го направи во Англија. Так. Да, се до тоа го направија. Што значи тоа? Што работите сега вие? Не, ние се постоиме. Сега може секој да прода фудбалери, можете и вие. Да? Да, можете слободно и вие. Нормално во самиот договор каде што ќе го продадете фудбалерот, значи да стоите со вашето име, кога ќе го регистрирате. Потребно е само фудбалерот да даде полномошно да го продаде. Да, значи да ти даде авторизација, да, на одреден период, на пример 20 дена или месец дена за во тој клуб, додека го трансферирате вие фудбалерот во тој клуб. Овој кога го заверува договорот во фудбалската федерација во таа земја, значи вие веќе станувате интермедиер. И кога доаѓа до спор, вие кога доаѓате сега не можат више да тужат на FIFA и UEFA, него можете да тужат на ЦАС или да известите фудбалската федерација од таа земја. Вие гледате дека стоите во договорот и вие пишува сумата колку треба да ви се исплати. Так. Да, и така е полесно да се наплатат тие пари. Оние што ги следат социјалните мрежи и така натаму, претпоставувам дека нешто се твои пријатели, мои пријатели може би на Facebook и така натаму. Сега те знаат како човек кој што нема влакно на јазик, кој што зборува онако што го мисли. Многу јасно. Дефинитивно што е и најчесно може би, иако не за ова време. Знаат дека си, или разбраја дека си во спорт со Вардар. Јас одма ќе поминам на таа тема, а потоа ќе го расшириме разговорот и поясно. Што се случи со Вардар и зошто сега не би рекол некој судир меѓу Вардар и тебе, меѓутоа Вардар ти остана должен. Зашто се работиш? Јас не могу сакам да зборам на оваа тема, бидејќи нешка сум напишал, јас имав доволно нерви овој 6 месеци, може и година дена. Дали да го објавам, дали да го напишам, дали да се замерувам, бидејќи ние сите тука сме другари, сите сме пријатели, со секој секогаш можеш да седнеш на кафе да се напиеш. Меѓутоа мене ме испровоцира да некои луѓе можат да ти ја навредат интелигенцијата. Мене не може никој да ми ја навреди интелигенцијата, бидејќи јас 5 години уложувам во себе, уложувам во фудбалерите, значи давам мои сопствени пари кои ќе го продам фудбалерот, кој ќе заработам, значи јас тие пари пак ги уложувам во друго нешто, дали е во контакти, дали е во патување, дали е во авионски карти, дали е во него, да. Дали некој дете од сиромашна фамилија треба да му купам копачки, па некој да му дадам пари. Значи све во свое време, бидејќи јас имам фамилија. Нормално, не можеш некој да се опоѓаш многу. Мене ме изретира најмногу затоа што ме болеше, јас на Вардар ми спасив 250.000 евра, кои требаше да ги платам на ЦСКА Софија, бидејќи Гоце Селовски беше со мене на тој состанок. Јас намерно го викнав да разговара, бидејќи сакав да бидам чист пред Вардар и пред ЦСКА Софија, за да се договорат клуб со клуб, уте ако испадне некоја кривица или некоја вина, да знаат дека јас сум чесен, да. Кога му повара парите тие овој на Гоце Селовски, значи он се зачуди бидејќи тие го бара на црно, као знаеш, хајде куфер, као, знаеш, тоа е. Ја маце тука се подналјутив на луѓето, бидејќи знаеш што она
бугарско време, уште времето на комунизмот, они се научени све така, све што може на црно, знаеш, ништо нелегално. Гоце се каже дека треба да разговара со господин Сонјенко, да пренесе информација. Така и се заврши, разговараме со уште со неколку фудбалери, бидејќи ја заинтересираше за 20 фудбалери, Тони Силва и Сенди, каде што едното игра сега во Левадија Кос, а другиот игра во Ла Корунја. Сега моментално во Ла Корунја, да. И овој не, фудбалерот не сакаше Сенди да потпише во Вардар, да, а за Тони Силва кога дојде агентот, ние јас му платив овој авионска карта да дојде тука, беше еден ден овој на во хотел Русија и бевме на состанок овој ја менаџерот Самсонјенко и Гоце Седовски и му даде пакет за фудбалерот и за менаџерот вкупно да ги распореди он парите како што сака. Не даде одлука одма агентот, каже да преспијам и да кажам. Другиот ден ми каже, Александар, јас ќе се вратам. Многу сме далеко, вика, за во преговориве. Да, ја промениме картата, се врати другиот ден. Овој не се договориме, меѓутоа тие се грешки на Вардар, каде што на Вардар, ако сака да помине некое коло во прво или второго, треба да вложи во некои квалитетни фудбалери, а јас сум рекол секој што дека треба да земе португалци, дека треба да земе бразилци, дека треба да земе аргентинци, колумбијци, да бидат атрактивни, бидејќи тие секојаш знаат да направат разлика, значи може да го нема 70 минути, во 75 минута, значи сам да направи со свој подези да ја реши утакмицата, затоа и се дека се барани тие фудбалери. А и секојаш имаат цена на пазарот? Да, секојаш имаат цена на пазарот. Јас мене репер ми е Лудогорец и на секој што му кажувам, на пример, овој и кога сум сакал да направам со станоци, сум им рекол да отпатува, да видат, да поразговара, затоа што Лудогорец има 5 бугари и 18 странци. Странци, зборам за странци од Европска унија. Да, значи тие, али они плаќаат послем 8-от или 9-от странец плаќаат финансиски средства да. Како што котизација како што се плаќа кај нас, нали, послем 5-от, 6-от, 7-от, така се направи да. За Вардар да направи нешто такво, јас, бидејќи беа, нали, буџетот го знаев на Вардар кој, сакав да помогнам, јас не ја знаев комисијата за мене која е. Значи, јас чисто тоа го направив од љубов за да нешто направи во Вардар и кога ќе се кажеш чифево играч или чифово играч, да каже, а тој играч не го донесе Александар Јовков, овој Александар Јовков, за да, нали, си направиш име и после самите по себе си доаѓаат овој и поголемите трансфери и самите играчи ќе те дознаат ќе сака да работат со тебе, да, ќе биде полесно за работа. Во Вардар не работат професионално, не работат професионално, бидејќи првин за еден Вардар не може да нема спортски директор. Каде има Вардар спортски директор? Нема. Имали Вардар скаути? Што е Мирко Спасовски? Он е председател. Мирко Спасовски е председател. А Самуил Симе? Генерален директор. Валја генерален директор. Спортски директор стои. Значи беше, нали, Гоце Седовски спортски директор, кога беше русинот овој тренер. Така. И Гоце Седовски кога напушти, кога он дојде овој во првата екипа, го зазема неговото место, спортски директор остана на празно место. Али тоа е све сумисла. Тоа е умислата да овој нели ако утре му трне лошо, сам со некој му каже нема да бидеш ти тренер, ќе те разрешиме, онда се врати пак спортски директор за да стави. Да. И јас такви луѓе не сакам, бидејќи секогаш не се и тие паметни. Значи во животот треба се одлучат тие луѓе дали сакаат да бидат да имаат раководни места во клубовите или сакаат да бидат тренери. Така. Јас тие луѓе ги викам мешетари. А кажи ми како продолжи работата? Понатаму. Се враќаш со Гоце Седовски? Јас со Гоце Седовски кога се враќав навака на Македонија, овој му реков Гоце, ако ти се допаѓа играчот, јас имам начин како да го земам. И ми кажа, вика, слушај, да дојдем у Скопје да разговарам со газата, па ќе ти кажам. Он не ми каже во тој момент одма, бидејќи они преговара, јас не знаев дека на таа позиција пошто Филип играа десетка, значи овој тој што ги што ја прави играта на Вардар. Бидејќи овој Тони Силва беше вингер, значи крило, десно и лево, а Сенди беше задни веќе што го викаме. Ние овој да, што му фали стари. Да, и овој кој ми каже дека они преговарале со некој други играч креативец, тој му откажал некој шпанец, бидејќи побрал бонуси плюс од гол, од асистенција, овој ми се фатило многу. Ја му реков дај, јас можам да го земам сломи, тогаш ми рече ќе ми ја заврши работата. Ја викам и сега ти кажам телефон, ти ја завршувам работата, дај ми само 7 дена. Јас во 7 дена, значи стапем во контакт со Филипе од Бразил.
му пуштиме по мејл документ која плата би ја сакал и колку години сака да има договор во Вардар. Значи, дечкото си напиша све, дадовна Годзеселовски каже дека ова, значи, го одрбил газдата. Што беше проблемот? Значи, целата работа, значи, ја завршив јас. Фудбалерот не може да го добија доколку јас не активирав мои адвокати, значи, адвокати што се во спортот во Бугарија, да, каде што платив 3000 евра. Мои пари за фудбалерот да го иселам јас, значи, пуна кола. Значи, пуна кола, кај што немаше место, веја вака, Филипе вака седеше, околу, буквално вака. И сега викам на граница, ако ќе видат ова, викам, сега ќе почнат да ме претесуваат. А више касни ме, знаеш, не чека, пошто сам со некој патува тука, знаеш. И ја сеов на граница, видиќи сите ме знаат више, секоја недела одам за Бугарија. Викам, слушај, брат, викам, ови, те молам, викам, значи, само да не ме претесуваат детално, да не вадам све, нека ме претесуваат, што фудбалер, но само ово и она, значи, фано, луѓето испада многу коректни, што е, како ми кажа, не пуштија од граница, го донеса во Скопје и тука не идевме на поголем проблем. Бидејќи ние бевме договорени за договор на Филипе за 3 години. И бевме договорени за комисијата која ќе подпиша 3 години и се исплати 25.000 евра. Кога дојме ние во Скопје, нас ни понудија договор, ми рече мене овај Самил Јовков, ќе биде договорот година плюс 2. Тука фудбалерот се изнервира. Он ми види дека јас сам наљутив и он ми, знаеш, пошто не комуницира добро англиски, ми каже како во стил, знаеш, како Александар, нема да се скираш, како Господ е голем, остави на мене, знаеш. И јас му се јавив на Гоце Селовски и му кажам, Гоце, овие работи не се обави, бидејќи јас давам пари да скинам договори, што не е моја работа. Плаќам авионска карта за фудбалерот од Бразил. Значи го доаѓам тука, го селам тука. Значи прав професионален клуб. Не се работи менаџерот да му ја сработи работата. Клубот си го работи. Значи клубот мора да си ги изработи тие интерни работи да си ги, да си отиде да си пушти човек таму, да си го земе фудбалерот, да си го донесе овдека, да го пречека така. Овај и он ми вика: "Не, Јовков, исто е", викам. Ај викам, кажи ми што е исто. Е па исто е, вика, парите стојат. Па не стојат парите, викам. Значи парите не, парите викам не стојат, викам зашто? Па викам ќе ми ги дадете сите 25. Е па нема да ги даме сите 25. Е па гледаш дека не е исто, јас му викам, знаеш. И вика, добро, вика, ајде вака ќе направиме 15.000 евра, сега ќе ти дадеме, вика, знаеш, и овај 10.000 евра, ако ние сме задоволни за фудбалерот, ако ние сакаме, вика, ние да го продолжиме, знаеш, и тогаш ќе ти дадеме, викам, нема проблем. Извини, а на Филипе се му исплатија? На Филипе што беа договорени, да. Му не беше сертификатот би не беше стигнат, Филипе ги беше опратен, му ги дадо на моја одговорност. Так. Јас им гарантирав сертификатот ќе го добиете до петок, дајте му ги парите, ако не парите ќе се вратат назад. Значи Филипе е исплатен. Да. Остана спорни само тие 10.000 евра, а они се презадоволени, Филипе е најдобар играч во. Да, тоа беше, видите, они беа после Лига шампиони прво коло што игра Варда со Апел Никозија. Значи самиот сам со него кажа да се продолжи договорот Томас со Филипе бидејќи е презадоволен. Они нас тоа не го кажа, меѓутоа ние него не почнаме со преговори во август, него не дека октомври, ноември не викна на разговор каде што бевме со овој господинот Самил во канцеларија кај него. И тогаш Филипе побара поголеми примања во однос на парите во на рака што ги зима, да на договорот, а значи платата му остане иста. И тогаш јас не дозволив. Значи застанав за страната на Вардар, не за страната на фудбалерот, бидејќи ние имавме подпишан анекс договор. Кога подпишуваш анекс договор, тоа ти е како договор да имаш подпишано, само се подпишува. Или се дополнува, дали се поништува, да, и тоа е валиден договор. И јас му рекол дека Филипе не можеш да бараш повише примање, бидејќи не се договорил така. Значи јас имам лице и према тебе и према клубот. Сакам да биде све чесно и транспарентно. Тогаш Филипе тогаш Филипе се наљути како не сум застанал за негова страна, а за тоа Самуел треба да го извесел господин Сансонеко дека барал Филипе поголеми примања. И овој мислам дека беше така едно посем десетина дена Филипе бара сам да се види со раководството, со Седловски и со Сиве, да. И тука е грешката на Вардар и на фудбалерот исто, ја е почнал криво на Вардар. Тој фудбалер никој не го знаел. Они ако сакале може да кажат: "Е, Јовко, види, Филипе не сека сфано со тебе, нервозен е заради тоа што не се го заштити, али парите ќе си ги добиеш, нека тоа нека попиши да не се нервирали, да не преме проблеми", ме разбираш? Јас немаше да направам никој проблем бидејќи тој имаше подпишана авторизација со мене ексклузивна само за Вардар. А јас што направив друго за Вардар, што не го знае никој, значи не го напишав ни во текстот на мојот Facebook профил.
Тој имаше негов личен агент, каде што договорот му траеше до летото. Му траеше Александар Младенов, тој е на Стојчо Младенов, големиот тренер во Бугарија, што е во ЦСКА, сега во Казахстан. Неговиот син беше агент, каде што мене Филипе мислеше дека нема агент. Кога имаше, он се јави во клубот на самото подпишување, кога се јави во клубот дека ќе го тужи, значи, ние ставиме во самиот договор дека доколку дојде до некоја трета страна побарува нешто судски спор, дека тоа ќе сноси одговорност самиот Филипе. Бидејќи се знам јас со Александар Младенов, многу добар другар ми е пријател, јас му се јавив и му кажав, викам, Александар, пари земав за овие година дена, ако го продолжиме договорот, јас ќе ти дадам од тие 10.000 евра, 5.000 евра ќе припаднат за тебе. Го продолжи договорот Филипе, бидејќи тој му даваше 10% од неговата плата, бидејќи беше овој се осети самиот крив фудбалерот. Самиот Младенов Александар ми се јави негов пат и митеше дека јас сум ги земал пари дека не сакам да му ги дадам и испаѓам многу несериозно према него, испаѓам како да сакам намерно него да го оштетам дека не сакам да му ги дам парите. Меѓутоа Варда тоа не може да го свати. Не може да го свати затоа што луѓето што работат во клубот и кога патуваат, кога играат тие меѓународни утакмици, они не се разменуваат мислење со тој спортски директор еди како функционира, него секогаш тие се прават дека повише знаат од тој, ме разбирате? Добро, една работа не ми е јасна. Вардар е задоволен од Филипе. Добро. Го исплаќа Филипе според договорот. Ти исплаќа тебе 15.000 евра. Остануваат уште 10.000 евра што се неки 35-40% од она што договора и тука застанува работа. И тука не сака, што е работа? Тука е проблемот во... Знае ли сам Соненко за своја? Видете, тука е проблемот кај Гоце Селоси и кај Самил Симев, бидејќи многу е битна информацијата како ќе ја пренесе штина газдата на клубот. Кога јас, може да ти кажам, по едно 20 пати одење во хотел Русија да го начекам господин Самсонев како седе на маси да му го нарешам ручекот или приватноста, го начекувам. Еднешкат имаше состанок со рокометарите и буквално му седам на масата. И ја ми ка, кој си ти ми вика, знаеш? Ја му викам, не сакам да ме вратите, сакам да ме замолам, ме служете само 5 минути и ќе си одам. Вика, добро, кажи, буквално стоечки на масата, му кажа ова што го кажав сега, му кажа сето ова на него. И човекот му пада, му пада, не знам се посрани и он, знаеш, пошто не знае добро македонски, кај ја не знаел ништа, ми вика на мене, знаеш, у тој стил ми одговори и ми вика во понеделник сакам ти и сите во клубот на состанок. Понеделник дојде, околу 2-2 и пол сатот ми се јави овој Самил и ми кажа, вика Александар, вика да знаеш само дека Самсонов ти ги одобри парите и дека ќе ги бидат исплатени, штом ќе добиеме прилив некој кој ќе има исплата на фудбалерите и ќе тебе ќе ти се бидат пуштени. Викам, готово, ти благодарам, нема никаков проблем, чао, чао, и толку беше. Тука што се случува? На самиот состанок, господинот Седловски, бидејќи може да не давам пари у Варда, не знам, може се изнервирал многу до тоа дека ги одобрил парите, господин Самсоненко, и бил многу револтиран и се видел нактано после неколку дена со Самсоненко, и јас не знам што му кажа на господин Самсоненко за да не ги даде парите. Значи тука зборел што му одговорил на него, нели? Да. Не му дужи мене ништо, исплатене мој фудбалерот не сека со него. А јас што имам пуштено договор парите дека ако се положи договор дека треба се исплатат 10.000 ако ми го потпиши ја и кој ќе се појави на суд, така ќе каже они, не, ние не му дужиме на Александар Јовков бидејќи фудбалерот не сека со него, а договорот го имам потпишан. Ама интересира, знае ли сам со некој дека си му спасил на клубот 250, односно него, 250.000 евра. Па видете, јас на него му имам кажано на кратко бидејќи тоа дали е запомнет тој информацијата, бидејќи тој, нали, има женски рекомендат клуб, машки рекомендат клуб, фудбалски клуб, тие информации кога ги памти, има бизнис, нормално, ме разбирате, и тоа јас мислам дека видете, Самсоненко за 10.000 евра уопшто нема проблем. Бидејќи ја мислам дека со 10.000 евра и шето у џепон. Ме разбирате? Па не му се проблеми парите да ги дади. Мене ми иритира дека Вардар гледа и со која агенција работи во Вардар. Значи они не сакаат да работат со Александар Јовков. Со за мене многу добар менаџер исто и двајца се како агенција, значи Шкумбен Ќорбе Мети и Алекс и овој Харис Факич, кој е спортски директор во Скендербе Корча, тие се два. Значи тие го ќе понудат овој играч во Вардар и со нив не сакаат да комуницираат. Они не сакаат ние агенти што шетаме во цела Европа, кој ќе понудиме играч на пример.
со добра статистика, добро сиви, ме разбираш? Каде што е пример, многу е тешко да го донесеш во Варда да игра. Он ќе игра во Германија за 5000 евра во втора лига, али нема да дојде во Варда за 15000 евра. Он е тоа тешко да го сфатат. Он кога ќе разговарам со Гоце Селски, викни го нека дојде да види базата каква ни е овона. Него не го интересира база, него го интересира пари, него го интересира лига. Го интересира утакмици, јаки. Која утакмица? Варда Шкендија, таа едина утакмица. Варда и Перистер сега што моментално се развива како добар клуб, благодарение нели на добар спонзор и многу добар одличен тренер Наджи Шенсои. Каде што таков тренер треба да земе Шкендија и Вардар. Јас гарантирам со таков тренер ќе поминат и прво и второ коло. Така, ајде мала анализа. Јас се надевам дека еве сега ова емисија од таков карактер утре ќе биде репризирана, ќе биде на YouTube и така натаму. Ќе дојде или барем нека му каже нека на Самсоненко дека ја имало, нека ја погледна, нека види за што се работи. А, ако некој на клубот му спаси, е договорен за 25.000 евра, а му спаси 250.000 евра, тогаш газдата, клубот, кој што има, газдата не мора да знае, кој што има оформено буџет. Да. За клубот има кој да решава за таа работа. Место да каже Јолков, еве ти 50 место 25, пошто си ни спасил 200, нели така, е, сега ти кратато што ти е 10. Не ми е јасно, меѓутоа, ајде, ева, ако слушате некој, нека... Видете, јас пак ќе кажам, значи, Самсоненко, да сум на место на Самсоненко, јас би го казал Самил Симев со 5000 евра и Гоце Селовски со 5000 евра, значи да ми ги исплатат парите, да ги казни за утре војднина, да не направи грешка на ниједен друг агент. Значи, кај нас во Македонија, не треба да гледат луѓето кој го носи фудбалерот, а тие гледат кој го носи фудбалерот. Секаде во Запад, значи Европа, било каде, во било која земја, да не ги спомнам земјите, нив ги интересира фудбалерот, не го интересира агентот. Тој го сака фудбалерот. Разбирате? Јасно. Квалитетот. Така е. Значи него менте што станува познат, значи менаџер или Фалдерен Мадани кој што е најдобар менаџер во светов, еден од тие 3-4 агенти так. Што беа во Дубај што ги прогласија. Па тие само се добри дека имаат многу добри фудбалери и станале добри okay. Познати имиња. Значи затоа и ние така ќе се расшириме, само со добри фудбалери кои ќе направат нели одлични трансфери, кои ќе направат добра сезона, тогаш стануваш нели подобар. И една само да се надоврзам на ова што го зборуваш да. До сега, голем клуб не се станува со нечесни игри. Многу јасно. Значи, биде чесен према оној менеджер, утре ќе имаш мотивација и уште подобра фудбал да донесеш. Од Филипе, да кажем. Ако ти дојде до рака, ќе го понудиш во Вардар. Зошто? Заради тоа што Вардар бил чесен кон тебе. Барем јас така гледам на тие работи. Видете, сега ја ќе ви кажам ома, сега значи јас пред да го напишам овој статусот, еве да ми сеот тоа што го кажам овој истово, значи стојам за се ова што сум го кажал и што сум го напишал на мојот статус на Facebook. Значи мене ме викна, јас им понудив еден 24 годишен бразилец, каде што школата на Коринтијас и на Сантос и беше во Малезија најдобар стрелец по 25 гола, две сезони. Од школата на Пеле. Да, од школата на Пеле. Меѓутоа, тој е репрезентативец на Бразил до 23 години, каде што бил со Неймар, со Давид Луис, со таа генерација и спонзор има Найк, каде што го платят на годишто ниво и опрем и у пари. Негов агент е Бертолочи, каде што јас контактирав месеци по дена, го молев, само за да дојде во Варда и му објаснував што е Варда и како Варда све. Меѓутоа, јас Варда не го известував и не сакав да кажам јас на кој ниво го молам човекот за да направиме нешто во Вардар. Ме разбирате? Да, да. Во Вардар треба да дојдат уште минимум 4-5 играча од калиброт на Филипе за да може Вардар да помине второ и трето коло. Со голема среќа и да испаде да влезе во групата добро. На Лига Европа. Добро, ма треба да играш улога некако. Точно така. Значи Вардар не може да влезе, значи со два играча да ги споменам. Бобан Гранчаров и Хуан Филипе. Тоа се два играча мотори на Вардар. Другото во Вардар не сакам нели да ги понижам, тие се добри играчи, сите има и млади репрезентативци таму, меѓутоа не може со нив да стигнеш да помеш второ или трето коло и да влезеш во група на Лига шампиони. Така. Да поминеме сега, ајде на кратка анализа. Ти ми рече пред емисијава да почне дека не работиш со Македонија. Сакам да кажам, не пробуваш фудбалери од Македонија и, надвор. Интересно Зошто? Прашање, интересно прашање многу и сакам да одговорам
да им појаснам зашто и на многу мои другари вака што сме разговарале, затоа што јас кога сум го зборал на ова, значи на некои мои соработници, они им викале дека знаеш млади таленти, добри се, тука се парите. Меѓутоа јас така поштав со не тие млади фудбалери, пример, еве, тогаш беше Јани Рудинов, одгодоне со под Рода во Работнички. Владица Бродавски отиде во Брно, па осен ше Смедец испадна клубот од прва во втора лига, па го донесо во Работнички. Јас ме Меценовиќ на лига, односно тоа све се млади. Тука нема пари. Зборам за некако агенти, а и за фудбалерите. Тука е добро, значи тој фудбалер, нели, нормално, ако е многу голем квалитет, да направи многу добри сезони, од тука се продади и тука, значи да заработиш само. Пари има, работа само со кај готови фудбалери. Тоа е репрезентативци. Пример, да го имаш Никол Черновски, Игор Митевски, Тоа значи не мора многу да збориш. Така е. Значи тука се парите и тука треба се бориме. Ние во Македонија ќе излезе некој добар фудбалер, ќе излезе добра сезона, ќе го бараш, ќе не вада и кај нас пошто има 45 агенти, нали имаше кој ќе го отвориш на FIFA листата, од тие 45 функционираме 10 или 15. Ние се тепаме кој да го земе и ома зборат. Абе овој е ваков. Зошто со него овој е да, јаки на вака, тој е смешен. Овој вчера беше со мене, довчера беше со мене, довчера го шета, овој не знал ништо, овој не знае да збори англиски. Овој не знае, овој те лажи, значи значи јас не сакам да се замерам со никој. И за мене тоа е смешно да зборам ја против мој колега кога со Поло имам играно фудбал и да зборам против него. И јас затоа, значи уште пред 4 години, значи само година дена се држав во Македонија, пробав нешто да направам со некои наши фудбалери. Заменав за Бугарија каде што ми беше многу тешко година и пол, значи лутав, буквално лутав и потрошив доста пари за да навлезам директно во клубовите. Предходно све со некои соработници, све беше тоа лага, све беше тоа како магла, ме разбираш, како ништо без конкретно нешто. Така да тогаш навлегов во директно со клубовите, со директорите, со презентерите и така да мене Бугарија се ми отворена и што е имам директно си седнам одам во офисот во канцеларија кај претставител на сопствено кај директорот. Поголем респект имам, све ме почитуваат. Што сакам? Која калига по квалитетна, значи можеме да кажеме селекторот Ивало Петров што беше на Бугарија, што е во Динамо Загреб, тоа е мој малте некато како мој тренер, можам да кажам. Ми беше 4 пати во гости во Македонија. Се гледа дека во Бугарија одиш после бугарска вида. Да. Кога го спомнав, да, кога спомнав Ивало Петров, ја многу пати така и со сопругата кога зборам, ќе замешам оце бугарски и ќе почне ми се смее. Имаше се кој фудбалер ти е налагар од Бугарија? Моментално во Бугарија што ги имам трансферирано во војскот клуб Партизан од Белград ми Иван Бандаловски и за Валери Божинов не директно, него само овој посредував преку друг соработник. И моментално сега за Валери Божинов веќе имам готова понуда, баш пред емисијава му имам испратено и овој ми реков нема да ме бараш, викам во 6 месеци, бараме во 7.5, викам да, бидејќи не можам да разговарам. И овој тоа е и за Бандаловски што работам во Русија, каде што сум више при крај, меѓутоа не иде све така лесно. Он остана без клуб по овие 6 месеци бидејќи ние имавме во Израел овој Хапоел Тел Авив го сакаше, имаше голем интерес, меѓутоа не се он не сакаше за тие пари да одигра и остана така слободен бидејќи не ефтен играч и не може секој да го плати, тој е фудбалер. Последниве неколку работи што ги наоѓа што ја читам интересираат, поготово кога вие трансфери, е Кина. Плаќа многу за фудбалери. Кажи ми патот до таму, како да го отвориш? Видете, во Кина јас пробувам да влезам више година дена, меѓутоа многу е тешко затоа што пазот го држат едно 2-3 многу големи агенти. Тоа се Ли Фенки Фан. Каде што ги носат тие многу големи овој фудбалски имиња играчи, каде што ние немаме што да им понудиме. На нив. Овој трансферен период што почнува сега, например, во Кина, например, во Азија, е како кај нас летот прелаз дорог. Таму трае 3 месеци. До 28 февруар трае. Почнате од декември. Во овој период они ги взимат сите овие големи фудбалски имиња, затоа што во Италија, например, многу се насочени кога од Италија взимат играчи, еве Касано беше спомнен, да, дека таму трае прелаз дорог до крајот на јануар. И они никога да се поклопат, мора да ги земат тие големи имиња сезони и после тоа кога ќе заврши пазарот во Западна Европа, тогаш се насочува за овие помаливе трансфери.
Ние одржуваме ова дека ќе ме гледаш на нејзин. Нема проблеми. Добро вечер, во програма сте. Вака, ја пратам програмава сега. Повелеш. И го слушам менеджеров, нели, што објаснува како што за трансфер на играчиве. Добро. А дали нешто површи, например, така трансфери за малиот футбол, футсал? Дали е тоа се? Имате уште нешто? Да, да, само тоа е. Ви благодарам што се јавите. Како е со футсалот? Футсалот, ви кажам право, не го пратам. Не го пратам и стварно не сум запознаен со тоа. Немам никакви контакти со ниједен клуб. Беше многу интересно. Порано, кога беше господин Добре, јас си го викавчко Добре во женскиот футбол, во големиот футбол зборам, за нашата најдобра фудбалерка Наташа Антонова, каде што ми кажа, знаеш, ми кажуваше да на неме клуб многу е добра, кога никој не ја не познаваше, да, и стварно, мислам, испадна дека е многу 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 одличен играч и стварно не можеш каде да го помниш тоа, бидејќи тоа е како некоја друга работа. Разбирате? Фудсалот на пример, првен и да го напиш, не знам колку е тоа исплатува за нас. Ние секој се огледаме некош и нашиот интерес. Не може да го гледаш само интересот на фудбалерите, бидејќи ради мене или фамилија, нормално. Меѓутоа, сега гледам дека во малиот фудбал, во фудсалот, прават и големи трансфери. Почуваат големи трансфери, малку јас сум упатен повеќе во тој фудсал. Значи, Данијел Де Суза, бразилец кој што играше во Србија, сега игра во Хрватска, беше во Железарец. Да. Па од Железарец направи трансфер во Хрватска. Имаше нашиот капитен Левески Зоран, играше исто во странство, па сега игра во Велес. Значи, има се прават трансфери, господи, сега кој ги прави тие трансфери, дали одат директно клубски или не, не знам, меѓутоа има наши клубови меѓу најдобри е дефинитивно Велес. Сега гледам дека вложува во фудбалот доста и екипата на Шкупи од Чаир. Така што претпоставувам дека тие кои што се газди, спонзори или некои, значи во тие функционери во тие клубови би можел да ви помогне и да ви каже, значи има тука се Скопје, најдобро, Куманово, најубаво со... Најдобро што може да каже ни е Скендеровски. Да, Васко Скендеровски. Васко Скендеровски, мислам дека први е за мене да, најгоден во Македонија. Бројден во Македонија, господин човек, да. Секој што што информација, да. Секогаш искрен и голем професионалец. Да, и комплетна ако се личност. Работи, ако се работи за претпоставувам ваш син или нешто, ќе ви каже најубаво, ќе го погледне, ќе го види и ќе ви каже може, не може на крајот на криштота и веле се професионален клуб кој што плаќа, па нека поигра една година тука. Да. А вако е добар, вако секако ќе му најде. Трансфер, евентуално. Значи, е толку од нас, а сега да продолжиме ние. Да. Значи, понатаму, ми рече Валери Божинов, со Македонија не работиш пресе заради тоа што нема цена, не можете ни вие да заработите, а дали може би игра и честоста, нечестоста на клубовите во цела оваа работа со вас заради тоа што... Видете, јас пак и ви кажам, во Македонија повеќе се поставени работите во сите клубови. Не може во клуб како Вардар да нема спортски директор и да нема тројца скаути минимум. Со кого ја ќе разговарам, например? Со Симев? Каде Симев ќе го погледне тој фудбалер? Како ќе дозне тој информации? Кој се ме не знае фудбал, може би? Не, ќе ви да знае фудбал, така. Они треба да вработат луѓе, значи скаутинг системот е школо, каде што луѓето има завршено школо за таа работа. Тој не е фудбалер. Значи не значи дека се име ќе го ставам скаут, ајде да работи во клубот, ќе му дам плата и сега со него треба да говорам, него тој треба, тој гледа, тој прати, тој другачи или работи за разлика од нас менаџерите. Скаутите се купуваат од клубови во клубови. Од Лестер скаутот го купија во Челзи. Значи има трансфери во скаути. Многу скаути даваат на агентите во Србија, даваат мислење некој скаут, мога се јавува, слушај, бара таму, јас ти гарантирам за тој фудбалер дека е одличен и тој му верува. И не го видел тој фудбалер, не го познава. Александар, времето брзо ни оди. Имам уште 15 минути. Мислам, фантастично да. Брзо и малку се изненадив, јас го погледам сега. Додиме, дали си имал прилика, си слушнал, може би си имал и самиот такво искуство. Дали се даваат
Едно време кружеше дека селекторите земале пари од менаџери за да се играат фудбалери. Докаде имали точно во таа работа и дали во Македонија имало таков случај? Бидете, значи тоа се спекулира секаде во светот, има големи спекулации, се збори дека секоја зима селекторите дека сеу некоја некој дел со менаџерите, со агентите, и јас можам да кажам лично за мене дека мене до сега овој јас имам почесно 20 селектори. Не од нашата земја, другата земја, бидејќи сум реализирал трансфер, така. И го имам почесно тој од мене, а тој не знал ништо. Значи му имам јано телефонски. Сакам да седам со тебе, дали дома или некаде, значи го имам почесно, нали, скап часовник или нали нормално пари. Он не сакал да ги земам, меѓутоа јас сум му кажал ова е за благодарност. Ова не е подкупување или дека ели сум се договорен со тебе. Ова е чисто захвалност, бидејќи овој фудбалерот кој ми се најавиле гостите кога ќе дојде да ќе го гледат, само чудо сум го замолил дека ќе дојде да го гледат, ако одигра слабо, значи не ти се мешам јас во твојот суд, може да го извеш. Меѓутоа ако игра добро, остава го 30 минути бидејќи се работи за кариерата на тој фудбалер да се продолжи и да се надградува во неговата кариера и да би заработил, нали, нормално повеќе пари во животот. Екзистенција да има. Кај нас? Кај нас, да ви кажам право, сум дал. Немат побарано, сум дал. Значи сумата е 30.000 евра, сум дал. Нема да го спомнам ни фудбалерот, ни селекторот, нема да го спомнам. Оној момент мислам дека гледа на телевизија ќе се пронајде сам себе си во тоа. Значи побарано ти е и си дал 30.000 евра за фудбалер да игра во репрезентација. Точно така. Точно така. Јас во Македонија мене и како фудбалер и вака како човек, олишец, како менаџер, може не ме симпатизираат многу и не ме сакаат клубовите, бидејќи јас сум директен. Али јас сум професионалец и секогаш за тоа што ќе го понудам, стојам за тоа и гарантирам за тоа. Играчот може да биде и премногу добар, а и да не се погоди. Меѓутоа јас сум тука и да го продам од тука ако може и тие пари што се дадени да се вратат во касата, значи како да. Во секој случај. Да. Дали сметаш дека еве тие пари што си ги дал или тие пари што ги даваат, претпоставувам можеби и сега има и така натаму. Одат само во џебот на селекторот или се делат со поисок инстанци како и да ти. Не. Тука се кај селекторот се тука. Да. Меѓутоа тоа е за мене смешно да даваш за пари за некој си готов репативец каде што е име големо каде што игра кариера има интернационална 10 или 15 години ти да побараш пари од агентот ради тоа што сум сработил месец дена ми треба да сработам да имам подршно, тој дошол на готово, нели? Нормално зима селекторска плата, дошол и пусти градот. Замисли тоа, јас ќе го кажам, а тие што дали и други некои, што не знаеме, разбирате, тоа е... Тоа се 100.000 евра, може би? Па... Упрашање. Ако еден чудо 30.000 евра, што останува за вие помладиве? Ја ќе ви кажам, ова се случува најмногу на Балканот. Бидејќи во Балканот федерациите не располагаат со големи овој спонзорства, нема спонзорства, предежно, нали, живеат од УЕФА парите, и они имаат мали како селекторски примања, имаат мали плати имаат. И нормално они свесно тоа го прифаќаат и се борат за тоа селекторско место, бидејќи си прават нивни комбинации и повеќе си играат менаџери неголи селектори. Да, да. И јас затоа не ги почитувам кај нас селекторите. Јас за мене моментално сакам да кажам дека за мене прав човек е Ѓово Хаџиевски, Владко Костов, на пример, господин човек. Овај Благое Милевски, фантазија човек каде што кога јас, нели, би бил кога би се прашувал кој да биде селектор, би го стал Боби Милевски во репрезентација, а Ангеловски не би го стал ни во 21 репрезентација. Бидејќи не може кај нас селекторите да се бират ако имаш ти година дена и ако јас сум близок со овој од оваа партија или близок сум со овој претседател на ФМ, да ме ја ќе работам како ќе ме кажеш ти, така ќе работиме. Така нема никаде да отидеме. Затоа и сме на ова место. Мислиш дека актуелниот претседател на федерацијата го има така ставено селекторот? Видете, јас не знам како го има ставено. Со овој председател се виде до кај може да стигнеме. Првин, овој председател не може да работи со суета. Човекот има болна суета. Кога работи со болна суета, ја мислам дека треба да смени дејност. Дејност да не работи во фудбалот. Првин, Благоја Милевски, мобил на него помошник во Вардар, Иво Македон Джорджи Петров. Да. Јас би го ставил обратно. Јас би го ставил Илчо Джорджиевски да му биде помошник, а Боби Милевски главен, затоа што е поспособен, е подобар човек, нема суета и голем професионалец. Овој ги има спротивниот, сите не лоши работи. Лош човек, лоша суета,
не знае да работи, а мисли дека знае. И тука нема успех. Фудбалската федерација треба да проблемот не е во вработените внатре. Во фудбалската федерација, во фудбалската федерација проблемот е македонскиот фудбал. Како да се дигне македонскиот фудбал? Така. Значи тука ние не можеме да направиме успех никаков доколку он мисли дека вработените му се криви или генералниот секретар, не знам, не го послушал што треба да направи. Генерален секретар има поставено каде што мислам дека човекот залутал во фудбалот. Тој е бил 6 или 7 години конобар во Бастион. Од миносал кафе, сега најшо гледаме генерален секретар. Значи тука нема, тука е ноу сенс, не можем да збориме ние за некој успех. Не може во фудбалската федерација да се сведува на едно лице што каже дека мора така да биде. Илчо Ѓорѓиевски не е лицето за да го води македонскиот фудбал, бидејќи он е поставен политички и како е поставен и како дошол, така ќе се отиде. Мене ми е смешно и абсурдно да зборам затоа што... Меѓутоа, извини, ако е донесен политички, значи тоа ти велиш, јас не можам да го кажам. Не, тоа само кажува. Во ред? Да. Премногу штета настана во овие неколку години. Македонија од 80-90 места падна на 160. Е, сега кога ќе ми каже некој дека ранг листата не е репер, јас стално се спротивставувам, не е репер, а меѓутоа ти не си интересен како 160-ти да игра со 10-тиот. Па видете, за него тоа е нормално да си 160-то место, бидејќи на него му го обрали образот Боби Милевски. Боби Милевски, доколку изгубеше со Украина, он беше променет. Украина заврши работа. Украина заврши работа, ме разбирате? Да, да. Друго сакам да кажам. Во фудбалската федерација не можеш ти, како председател, да кажуваш од најмалата генерација, па до адрамитацијата, како да се работи и кој да игра, и како да прават. Тоа сите го знаат во Македонија, но не може да каже дека тоа не е точно и да го нагира тоа, ме разбирате? Так. Јас сакам друго да кажам. И сето ово што се случи во фудбал во Македонија, и сето ово што сега што сака да направи собрание на 18 февруар дека овој за избор на председател нели да се го продолжи мандатот, избор на собрание на нови делегати во собранието за се прави може да го направи на 20 на него му истекува 29 јуни му истекува. Он го прави 5 месеци порано. ФИФА нема, УЕФА нема го прифатил. Значи тоа први не е легално и не е законски. Значи ти фактички за имократиш на старите делегати, имократиш 30. Ако го направи вонредно? Значи не е законски, дали ме разбирате? Никако не е законски. Јас први не знам што се плаши он. Он мисли дека доколку дојде ја кога го направи собранието и го зласта за председател и дека ќе му биде против кандидат Мирсад Јонус, човекот кој е за све, дека може да биде менеджер, пошто нуди он играчи во Вардар. Разбирате, мене ми е тоа смешно. Мирсад Јонус да нуди играчи по клубови, да биде менеджер, да биде генерален секретар, да биде тренер, да биде селектор, да биде презател. Што сака да биде човекот? Нека дојде нешка на телевизија да каже и да каже вака, јас, како Мирсад Јонус, сакам да ми дадете подршка и бидејќи сакам да бидам председател на Фудбалска федерација на Македонија. А не да збори ни цела Македонија дека јас сум за доброто на фудбалот само. Која е таа група нели на обединети за фудбалот? Јас сакам да те прашам нешто можеби непријатно за тебе, меѓутоа за да поясниме само кај гледачите. Твојата сопруга беше вработена во фудбалска федерација. Да. Беше една од според мене непотребно избрканите работници, да кажеме, од фудбалската федерација, а во меѓувреме беа примени 30-40 души. И тоа е нешто што мене не ми иде во глава, еднаш кога прашав зошто толку се примат, имав еден напис. Не знам дали ги имаш читано. Да, да. Имаме многу работа. Е сега кога ги отпушти од работа луѓето, меѓу кои и сопругата, е зошто? Па немаме работа. А зошто ги примате овие? Заради зголемен обем на работа. И малку нелогично. Јас... Сакам да прашам, ти ми простиш само. Дали може би ова не го збориш поради тоа што твојата сопруга е избрка? Не. Не е тоа што мојата сопруга не треба никош да работи, ако треба, бидејќи овој независам јас од Фудбалската федерација. Јас сакам да пуестам друго дека Фудбалската федерација не работи во минус,
за да ги отпушта. Не може да работи во Мисија. Затоа што тоа има буџет од 6 милиони евра на секој две години што иде во ФИФА и он е во плюс. Не може, дори онда треба да вработува, не да отпушта. Така е. Тоа е една работа. И тоа се гледа апсолутно дека е намерно направено. Ово е направено повеќе овој од генерално се таа потикнат до председателот да ги избрка тие овој вработени кој е мојата сопруга. Бидејќи ради тоа што бил мојот татко со Карлан Пекарски не бил многу близок со него 10 години, му бил лојален и така натака, меѓутоа тоа е нормално да има лојалност, како што Илчо Ѓуриевски има лојалност од некои луѓе. Ама и треба да бидеш лојален на фирмата која што работиш. Значи, негови луѓе не можеш да му замериш на човекот ако тој му е лојален. Значи, тој си ми е пријател, се определил за него и јас тоа го почитувам. Така. Мене првин само сакам да кажам за Илчо Ѓуриевски, ме разочарал многу првин како човек. Зашто? Кога ќе го поставиш, нели, една личност, пошто го поставиа него политички, треба да му видиш први неговото детство, како му било неговото детство на еден човек, за да го ставиш на некоја функција. Јас не гледам тука на Илчо Ѓуриевски дека има некој убаво детство, по тоа што како се понаша. Па добро, се, тоа е... Не би сакал да навалам, а сакам да се го кажам, јас не го навредам, тоа е моје мислење. Друго, он не може, после сите тоа што му се деси, нели, лоши работи, нели му почнал татко му да знам. Како и да е, што е приватен живот, Александр не сакал да... Направил собакјајка, нели, па почнал Петра Милошевски така. Како и да е, сакам да дозвам до овој момент, значи на секој може да му се случи. Ти, така. Дали он кога легнал некош намочар да преспи и да каже, чекај, Господе, зашто на мене ово ми се случува во животот, овие лоши работи, да нешто да сменам во мојот живот, да трне на подобро, он стана полош и полош како човек. И тука нема потреба да разговарам, Илчо Ѓуриевски, ова е моје последно, значи што го кажувам за него, само кажувам дека он со овакво понашање, со овакво работење, може само да стигне доле. Да, зборуваме, дали човекот ја работи работата заради која е поставен? Поставен е да се грижи за развојот на фудбалот во Македонија. А ако го земеме во предвид дека барем десетина фудбалски општински фудбалски сојузи не постојат, а делегати од нив има, значи тука веќе нешто не е во ред. Па види, колку си запознат со тоа? Јас многу знам, јас повеќе знам него тие што работат во фудбалската федерација. Значи не може да има фудбалски сојуз Македонски Брод да нема клубови. Не може да Свети Николе да стават председател во општински фудбалски сојуз Свети Николе од Скопје, а таму нема спортски работи. Па Горде Здравков од Свети Николе, он нели е способен, он нели знае да го става председател него. Така? Пример, зашто да ставаат од Скопје да стават во општински фудбалски сојуз надвор од Македонија? И што сега? Што добиле сега на пример ВМРО што се кандидирале сега нели овој да пратеници, добиле нели некои нови членови, он ги става сега за новото собрание за избор на делегати, ги става пратениците од ВМРО, ги става на некои на листи. Што сакам со тоа да кажам? Дека ние сме политички како ние ве патриоти, ние фудбалот како глуми овој лидер демеке, лидерите се раѓаат. Лидер не може да биде он. Лидер нормално, лидер ко лидер, Никола Гогелски, Зоран Заев, Ахмети, Тачи, тие се лидери. Ама, не може да биде лидер. Не се работи тука за веќе да се наметнеш ти како лидер. Значи со самата работа, ако ти го развиеш фудбалот, ако почнеш да правиш добри резултати, ти веќе самите луѓе ќе те гледат како лидер. Види, не можеш да ставиш да го развиеш фудбалот бидејќи ти немаш ставено капацитет луѓе, значи овој што се разбираат, значи он има да. Значи он има ставено луѓе околу него неписмени. Да, извини, ако што се изразувам, ама буквално не писмени, за да што он може да ја команда, да може да му свика, да може да му нареди. Значи, он може да го стави така да го коси теренот, да му нареди некој, да го искоси теренот, бидејќи за тоа го бива. Не може да стави управен обор, некој држи од битола, кај фанче, овој прави од чорба на риби, постира на Фейсбук, повелете денеска од 10 сат на чорба кај мене на риблја и во управен обор тој да дига рака и да збори за фудбалот. И ние збориме како да го развиваме фудбалот. Ние не можеме да го развиваме фудбалот во Македонија со ваква личност. Значи, он треба да си оди што побргу од фудбалот и да се променат работите темално во фудбалската федерација на Македонија. Мора и ќе биде многу тешко заради тоа што многу е. Нема да бидеш тешко. Он си мисли дека не може никој да го промени. Јас му посакувам уште месец дена, месец и пол максимум и само ќе го поздравам. Толку можам и ќе дојде човек што ќе заслужи и што ќе го изменаджира се тоа. Не пријатели и не овој другари и не ради некоја си
да имам јас негово фќаро од тоа дека тој мене ми притрае дека јас ќе доми ќе ставам ќе работам што како што сакаме. Не, ќе додадат прави луѓе во фудбалската федерација, искусни луѓе. Дали си имал контакти како менаџер со федерацијата? Јас со федерацијата имам забрана, не смеам ни да влезам во фудбалската федерација и јас што треба да регистрирам некој фудбалер, значи јас идам во Бугарија, таму се регистрирам како интермедиер, бидејќи не сум му се допаѓал како човек. А можеш да го направиш тоа? Тука со фудбалер да регистрираш таму или како тоа? Па јас одишо цела документација, уплатив таму $300, платив овој за неосуд, извади за неосудован, таму однесов цели документи што треба и таму се регистрирав бидејќи не можам јас да влезам во фудбалска федерација и некој си таму девојче да ми каже чекај, моце да не можам да влезам во архива или да не можам да влезам во правна служба, да земам бројче или да чекам, за мене тоа е овој многу неодговорно и непрофесионално. Фудбалската федерација треба да биде отворена за секого. Така, секојдневно треба да има луѓе, мешаница, што се ви вели внатре. Бидејќи, само кога сам уште нешто да кажам, он, овие луѓе, што ние мислим дека треба да работи на подруг начин, значи, ово е мислење, он треба да ги прифати, не значи јас го кажам нешто дека да јас него го мразам. Јас не го мразам никој, утре може да дојде трети, четврт. Харалампи Хадидис кога бил, кога сме давали ние предлози, он секогаш ги разменува размислувањата и некогаш и трето и четврто лице што бил надвор во фудбалската федерација го послушало и го правил така дека е праведно тоа, а он не сека да послуша ништо. И Александр, би било жалосно. Би било жално сега ќе малку и во твое име ќе зборам, ќе ми дозволиш. Да, нема никаков проблем. Би било жално ако сметаат од луѓето од федерацијата или било кој дека сме против Илчо или против нешто. Напротив, дај Боже Илчо да го развие толку фудбалот за да можеме јас како новинар да шетам со репрезентација по Шпанија и по Бразил, по Аргентина и па да играме со нив и така натаму. Дај Боже да можеме јас како новинар, ти како менеджер да продаваш играчи по Германија, по Англија, по Шпанија и така натаму. Значи, сите ќе имаме корист од тоа и секоја година би имале овдека баре по 10-15 надпревари каде што би доаѓале големи клубови. Значи, тоа е оно што сакам да го кажам, ова треба сето да се свати како една добронамерна критика, не како личен интерес мој или твој. Све што збориш ово е све точно, меѓутоа ние имаме проблем што човек што е во фудбалската веда што владее, човек со суета. Он е влезен бидејќи он мисли дека знае све, дека ја што зборам дека тоа не е точно, дека и тој што вработи таму и генерација дека тоа не е точно, дека он што ќе каже дека тоа е правилно, али тоа све е погрешно. Он треба да види, он е колку 5 години више тука во федерацијата. Па нели нормален човек некој вака кој би играл фудбал, кога нешто не иде, кога нешто иде само надоли, тоа нешто нели гледа дека треба нешто да промени во стратегијата, во начин на работата. Така би требало да биде. Така треба да биде, нели, нормално. И сите тие што зборат, нели, обединети за фудбал, што нели комуницираат, не се тие многу, тие се тие четворица, тоа џабе пишува список дека се од нели 20-30 души. Овај јас им кажам тоа што го зборат они тоа е све точно и требаш некој да спроведе и да направи за доброто на фудбалот, а не како што му одговара на него. И па јас велам дека повеќе глави поугува мислат од една во секој. Тоа е точно така. Меѓутоа јас не знам како ќе излезе се ова. Да на крајот на криштата. Заради тоа што е ако е се политички тогаш ќе многу видете во политиката измешана работа. Не би сакал да налагам во политиката, меѓутоа. Па не би сакал, ја најмалку би сакал. Да, меѓутоа и они самите знаат дека сгрешиле што го поставиле, верувате ми. Јас ви кажувам дека он нема никаков капацитет. Он не може да води клуб да е му, он не може да го води, не по фудбалска федерација. Фудбалска федерација ти е како фирма да водиш, како премиер на држава ти е. Ме разбирате? И треба да раководиш, да изменаджираш добро. Ти не можеш да изменаджираш со арогантност. Со викање, со карање, значи тоа не води до никаде. Тоа знаете ли како работи фудбалската федерација? Како Северна Кореја. Буквално Северна Кореја. Ојде таму, никој со никого не збори. Не отишле никој да се собрат како нали група од 30 и 40 вработени се многу на кафе да се напијат, на ручек до тие заеднички, да се нашалат кога последен пат отпатувале нека заедно да отидат до Бугарија, не до Србија, не, да се дружат. Не, дом, таму, значи, не знам не можеш ти во една фирма, ако нема пријателство, другарство, да имаш успех. Таму се гледа кој кого да намести, кој што да каже да е лошо, да пренесе информации како што на него му одговара, не како што сум ти кажал јас. И се така тоа се работи. И тоа е светната ложно. Му треба кој да дојде во фудбалската федерација. Се надевам дека нема да биде он сигурно. Ја ви кажав и му посакувам од срце
за два месеци да се заврши во приказка да дое некој нормален човек и ќе му треба многу време да се исправат сите работи. Па, знам, тоа некој ќе треба многу време да се исправат работи, така. Да се вратиме на некој нормално место, сега ќе мора да почнеме од нула фактички. Бидејќи на 164 место кое сме, не сме 162, него го делиме 162 место. И е многу тешко сега да се додеш во некоја нормална. Многу тешко е, видете, ако се направи правилен прав проект, долгорочен, што зборам јас, и оној председател на фудбалската веда што ќе биде избран, може да биде избран и пак и од Шумиги, тоа за тему е джабе. Јас еве ви кажам, толку сум уверен дека ќе му биде джабе. Треба да дојде и пред јавноста да каже дека ние, јас како председател, не гарантирам дека ние ќе се пласираме на некој европско или светско првенство, али ќе направиме план за 10 години со нова генерација, ја да сум ќе префолам постен Поска, постен Вроско, да ќе префолам цела на репетација, со неколку од репетација, цела, и ќе чекам 4, 5, 6, 7, 8 години да стигнам до бараш, или со голема среќа бидејќи сега FIFA направи 48 репетации, да, направи за нас, нели, помаливе држави, да со можеме поголема да среќа да можеме да влеземе, да. Ете, тоа ама, сега... Тоа е секоја пета. Точно така. Отприлика ми. Да. И помалку, значи, секоја пета, ама не вреди. Европското првенство е со 24 репрезентации. 32, колко ќе? 24. 24. Со 24 од 50. Да. Секоја втора треба да. Пак не одиме. Значи, не е, не е до... Видете, јас, ако, видете, квалитетот секаде опаднат со фудбалери во Европа. Јас се надевам дека со добра работа, но тоа не е шанса. Имаме, тоа не е, тука не е шансата ние да направиме некој си грешка дека претседателите примери кога дошол Лилчо Ѓорѓевски. Еве јас како претседател ние ќе се пласираме на Европското, доаѓа прво таму да втора 3:0, 2:0. Разбираш? И лево селекторот е крив. Пет селектори ги спремена ги спремена за година и пол. И овие квалификации веќе не се завршени. Да, и овие квалификации се завршени. Да. Јас кажувам, на јавноста кај нас во Македонија бидеси ние како македонски народ сме многу тешки како луѓе. Треба да. На јавноста да им ја кажеш истината. Селектори, јас тоа го зборам дека ние, нас ни треба време, ние немаме моментов квалитет да се носиме првин ни со Албанија, времено, ни со Бугарија, ни со Црна Гора. Со Бугарија дефинитивно. Ни со Црна Гора, ни со со ниједна земја поранешна и ви кажувам дека Косово ќе не преде со нивниот квалитет каде што имаат многу трансфери направени сега во странство и тоа големи трансфери и во Англија играат и во Германија играат. Точно така. Клубови како Челси, Португалија играат. Каде што ја ви кажувам дека во Динамо Загреб имаат два играча, ја ви кажувам дека ние и со нив не можеме се носиме. И ние сега збориме како нас фудбалот многу добро ни одело, супер ни одело. Правиме игралишта, ме разбираш? Тоа е точно. Јас сум да се направи инфраструктура. Првин што треба да се направи е инфраструктурата. Прво треба да се притегнат клубовите и да им се каже, лиценцната комисија треба да им каже, ако ти сега е 2017, ако до 2018 година немаш стадион, нема да играш во прва лига. Тоа е точно. Ама резервен терен? Не. Твој терен. Значи, не ме интересира резервен терен мене. Ме интересира твој терен. Тоа е точно. Меѓутоа, така тука треба, прави. Да, тука треба помош од државата, бидејќи ова е скапа работа. Треба се направи рефлектори, бидејќи во јули имаш, мислам дека почнува купот, нели? Да, 25-6 како купот вишем на крај прво. Па што се проблем рефлекторите? И овој не, па не можеш да играш ти во 5 сати. Не, што се проблем да се направи? Не се проблем, значи првен тоа треба да направиш. Колку кошта тоа? 10-20-50.000 евра. Хрватска тоа го реши, значи за да беше устав за да влезеш во прва лига, мора да имаш рефлектори. Мора се посети кај нас некој студи, па не може сите да овој клубови да се управа лига и сите претставители да држат клубови кои има пари, нека спонзори, нека го направи како што треба. Не е тоа некоја научна фантастика, ќе разбиваме ние атоми и така натаму. Така рефлектори се прави. Колку да кошта рефлектор? 10, 20, 30, 50.000 евра. Па што се за федерација или за клуб или за држава? Видете, они направија во државата, не знам какви споменици и колку пари се дадоа, они може да можеме да направиме стадиони со мундржи трибини да беа супер. Ама е што вакви како што се кај фудбалската федерација. Да. Само ставиме рефлектори за 5-6.000 гледачи, така. Има стадионче. Така. Бомбона. Има стадионче. И овој мислам дека тука многу погрешно се вложува пари и многу време изгубивме. Време изгубивме, мене ми дозволи од режија да продолжам малку време го искористив тоа. Значи се ова што го кажавме и за менаџерите и за федерација и за селекторите кои што се
рекетари и слично. Па не сите во Македонија. Не сите, значи не сите, јас погрешно, значи се извинувам на. Да, не сите. Јас можам да кажам за мене, јас што сум гостител, а има некој друг може и да не гостител. Така, така, значи не би сакал, е во функција и треба да се развие во функција како една за добро на фудбалот, како една позитивна критика која што треба да донесе подобро утре во фудбалот, значи и за нас како новинари, и за вас како менаџери, и за фудбалерите и така натаму. Дали остана нешто што би сакал да кажеш, што јас не те прашав? Не сакам ништо да кажам. Сакам да ти се заблагодарам на тебе што ме покани во оваа емисија. Уживав да ви кажам право и овој сакам да ги поздравам сите гледачи на овој арена и телевизија, телевизија да, и телевизија Сонце. Александр, јас ти благодарам што ја прифати поканата да бидеш мој гостин вечерва. Ќе си го задржам правото да те поканам и понатаму доколку делиме во ситуација. Со задоволство. Имаме дебатни емисии и така од тој тип и доколку луѓето од федерација прифатат да ми бидат гости во една таква емисија. Јас би сакал, што сакам да кажам, јас би сакал сите да ги видиш во Фудбалска федерација, од председателот, од генерален секретар, од сите, на дел со мене, у секое време. Јас веќе известно време, да ти кажам искрено и се обидам, стално ги повикувам, меѓутоа никој не доаѓа. Не знам зошто, си имаат своји причини, секогаш наоѓаат нешто. Не се они за во живо, затоа не доаѓаат. Не знам ја за во што се, дури го барав и Милевски да ми дојде како одличен, селектор. Одличен човек и одличен тренер. Меѓутоа ми беше кажано дека има подпишано договор, самиот ми кажа и дека ако му дозволи федерација ќе ми биде гостин, меѓутоа еве се уште. Да. Нема, како и да е, значи не сакам да налегувам, јас ти благодарам уште на што ми беше гостен, се надевам дека бевме интересни за јавността, почитувани гледачи. Тоа беше емисијата Арена, мој гостин Александар Јовков, јас сум Петар Јениковски, се гледаме по 7 дена.